Законите и редот важат за сите, исклучоци нема да има, порача министерката за образование и наука Весна Јаневска по реакциите за студентскиот оброк на денешната пресконференција. Таа рече дека министерството не смее да постапува надвор од законските рамки, без разлика на незадоволството. Потсети дека и во изминатите две години имало вакви случаи, пошто, како што рече, факултетите научиле дека законот мора да се почитува. Според Јаневска, процедурите и обврските Факултетите се должни секој месец да достават до министерството список на студенти кои треба да примат студентски оброк. Зошто секој месец? Затоа што бројот е променлив. И тие тоа редовно го прават, имаат можност од 1-ви до 20-ти во текот на месецот да го достават бројот на студенти. Во овој случај Факултетот за безбедност не доставил список и оттука министерството нема начин, нема ни законско право да направи било што поинаку од она што го предвидува законот. Во претходните две години имавме два такви случаи и веќе факултетите, таму каде што се случи ова, се научија дека треба да го почитуваат законот. Министерката Јаневска од пресконференцијата потенцираше дека факултетите ја носат одговорноста и треба да ги решаваат проблемите во рамки на правилата. Мора да се научиме дека законите и редот важат за сите. Исклучоци не може да има. Се случува, нели, кога ќе се испочитува законот, а некој не е задоволен од она што го превзел, да е незадоволен, па дури емотивно да се обидуваат да побараат од нас да го прекршиме законот, нели, греота се студентите. Разбирам дека е тоа така, но факултетот си сноси одговорност, факултетот треба да го реши проблемот. Инаку министерката Весна Јаневска и натаму останува на ставот дека правилата се јасни, а системот мора да функционира во рамки на законот.